Во две години Струмица има почисти улици со посредени тротоари, поуредени паркови и зеленил. Или, како што секојдневно коментираат граѓаните, нашиот град никогаш не бил толку нечист како сега. Дали, по две години дишеме почист воздух како што се ветуваше? Или, станува збор повторно за уште едно паушално ветување? И на нас советниците на секоја седница на која го отвораме оваа прашање ни е дадено ветување дека се преземаат мерки. Но, изгледа, или не се преземаат, или не се соодветни мерките, бидејќи со почетокот на грејната сезона се видоа и резултатите. Резултати кои покажуваат дека Струмица е еден од водечките градови по загаденост на воздухот во Европа. Дали по две години има помалку бездомни кучиња по улиците, плоштадот или парковите? Бездомни кучиња кои секојдневно напаѓаат граѓани и деца, за кои гледаме и видеоматериали доставени од загрижени граѓани. Дали ветувањето од пред две години во предизборна кампања за ужинка за секое дете по две години се претвори во проект јаболко за секое дете секој ден, и тоа јаболка кои децата треба сами да ги измијат и излупат? За овој проект не постои родител кој се согласува или не го критикува. Дали по две години улиците имаат помалку дупки? Или улици на кои не можеш да возиш без да погодиш некоја дупка, без разлика колку добар возач си? Вакви примери на неисполнати ветувања, нереализирани или лошо реализирани проекти може да се набројат многу.